Поштовани гледачи, добро дојдовте во најновото издание на емисијата Фокус Ај на Ставров, дипломиран психолог, е нашиот и ваш гостин на кој, со кој што ќе поразговараме за неколку актуелни теми поврзани со психологијата. Сања, добро дојде во емисијата Фокус на телеканал А1. Она што може би во последнава една година е топ тема во медиумите е од една страна бегалската криза и притисокот кој што го чувствува и во истокот на Македонија кога станува збор за приливот на бегалци и неможност Европската Унија да најде соодветно решение. Значи, сликите на, во секој случај, ужас на кампови, кога зборувам кампови, зборувам за привремени, значи кампови со вода и деца и жени кои што лежат тука. А од друга страна, политичката криза во Македонија и притисокот кој што одвнатре го чувствуваме. Се одразува ли тоа врз психата на луѓето? Апсолутно. Видете сега, во денешно време имаме многу допир со информациите ширум светот. Повеќе ниту една Африка, ниту една Нов Зеланд не ни е далеку. И тоа се ние на тацна, и тоа се ние пред очи, и тоа ние на компјутер. Апсолутно, без разлика колку влијанието е големо, самите се инволвираме и влегуваме во било кој сегмент од тоа што се случува во обштеството и ширум она што се вика наше секојдневие, а не ние во домот. Тоа се одразува многу затоа што повеќе партијата, политиката, не се само идеологии. Доколку порано ни се допаѓаше идеологијата на една партија која промовира и ние припаѓавме таму или не припаѓаме, сега сме принудени да бидеме некои. Или од тие, или од оние. Оно што се случува на светско ниво, многу не засега затоа што ние сме една држава из која што мора да се транзитира. Иако постојат повеќе начини како да се стигне до Европа и до земјите кои што самите бегалци ги бараат или им се таргет зона за напредување за стабилизирање на нивната економска и животна ситуација. Патот кој што е избран и такако на нас влија, затоа што, пазете, ние сме само едно мало градче во Соединетите Американски држави. Ние сме една грутка земја од 2 милиони народ, кој што се соочува со голем бран на друг народ, без разлика на каков народ станува, од каква верска исповест, алудира и подсетува на некои моменти кои што ги имаме ние од нашето минато, кои што многу алудирале на нас, затоа што Македонија и така била под робство многу години, претрпела многу војни, ги осетила и светските војни, балканските војни, така да верувам дека луѓето кои што се близко до бегалските кампови, кои што се наоѓаат на македонско-грчката граница, стрепат затоа што се соочени со непознато. Со нешто кое што не ни е искусено, нешто кое што дојде наеднаш. Не беше припремен народот во Македонија дека ќе се соочи со такви работи. И без разлика на тоа дека нам од страна на бегалците не се ветува дека ќе бидеме искористени само како премин кон таргетот кој што ги имаат тие замислено, никој од нас не може да биде сигурен дека тие тука нема да останат и дека нивните буџети нема да се намалат и дека ќе почнат да се случуваат некои катастрофални нешто од типот на секаков тип на деликвенција. Така да верувам дека народот стрепи и дека спиењето не му е спиење, особено во овие југоисточни делови. Оно што можам да го кажем е дека целиот стрес... Да, што предизвикува стресот? Еве, сега начнуваме и стереотипи. Да. Веќе, гледајќи ги сите тие информации, народот, сега, конкретно само за бегалската криза, потоа за политичката ситуација ќе поразговараме. Гледајќи ги тие терористичките напади во Париз, значи, веќе почна да се создаваат стереотипи, да се создаваат предрасуди, дека се што доаѓа е таму е терорист. Значи, тоа е еден стереотип кој што се создава. Што предизвикува? Еве, кажавте, спомнавте дека не спијат мирно. Како може врз здравието, како се одразува врз здравието, како да се подготват луѓето? Еве, УНХЦР од друга страна пак имаше направено видео, едукативен материјал токму со цел да ги запознае луѓето дека тие што се случува во Сирија, ние не знаеме што се случува во Сирија. Што се случува во Сирија? Зошто тие луѓе бегаат? Значи дека станува збор за завојувани страни и ИЗИС од трета страна, вика луѓето се фатени во костец меѓу тие три живеат во кампови во Јордан, каде што има проблем со храна, со болести, затоа трнуваат кон Европа. 90% од
тие сирици, сега зборуваме за тие од Сирија, се образовани и професионални работници кои што трнале нели на тој пат за да го спасат своето семејство. Имаме таа слика на УНХЦР, имаме другата слика дека тие се терористи, дека носат зарази и болести како што се случи. Како да се победат предрасудите? Тоа е сепак индивидуално прашање. Помеѓу сирците постојат и жители на Пакистан и Афганистан. Значи, не зборуваме само за чисто население кој што се иселува од кризни зони. Постојат и многу стабилни држави и околу Сирија. Значи, тие можат да изберат. Тука станува моментот на контрадикторност. Зошто доаѓаат во Европа? Зошто доаѓа толков прилив на народот таму? Зошто не се скријат или не се вдомат во околните по безбедни земји, каде што има кампови, каде што има организирано многу подобро отколку тука кај нас? Зошто се изложуваат на жртви? Значи, ние знаеме за голем број на деца кои починаа во самиот тек на транзитирање. Во просторот помеѓу Турција и Грција. Апсолутно, кај нас се јавува во еден момент и жал, во еден момент грижа за себе си и во друг момент некој презир во однос на тоа дека ние сме загрозени. Кога станува збор за верските разлики, она што може да го направат луѓето со муслиманска вероисповед е многу голема жртва за собствената вера. Значи, сето тоа тие што го прават, верувам дека има голема позадина од таа страна, кога тргнале и кога имаат за цел нешто да го остварат, тие апсолутно ги немаат моментите на страф од типот на може би ќе се случи ова, може би ќе се, значи, тргнуваат и целат кон тоа. Тие стереотипи кои што се случуваат, апсолутно може да наведат на тоа дека може би ними има цел и да ја разоружат Европа, да ја распранат Европа. Затоа таргираат кон едни од нестабилните земји во Европа. Ние не можеме да бидеме експерти, а апсолутно она што се случува во однос на медиумите, зборам на електронски медиуми, на телевизиски медиуми, барат од нас да бидеме експерти сами за себе. Лично не можеме да пресечеме дали тоа е таква, со таква цел или со онаква цел, дали тие имаат претензии да направат нешто што се случува од типот на тероризам, на ширење на муслиманската религија и така натаму. Од друга страна доаѓаме на некои пропаганди кои што шират хуманост, од друга страна го гледаме тероризмот. Влие тоа е многу, видете, стресот не е лесна болест. Таа е, Бога ми, како некоја чума на денешното време. Значи, апсолутно влие врз крвен притисок, врз витални органи. Значи, шекерот веќе да не го спомнувам, колку може да скокне и да падне. Апсолутно, седејќи на своето работно место, колку да е мирно, тоа што ние имаме допир со интернетот како медиум, апсолутно на нас влијае. Значи, не можеме да бидеме имуни и да не на засега. Затоа што и такако сме во една зона каде што и такако се удира и врз нас како нација. Ние не сме дел од Европската Унија, ние се справуваме со проблеми на Европската Унија. Ние не сме силна држава во однос на војската, затоа што не сме припадници на НАТО. Кога би биле во таква ситуација, верувам дека ние малку по сигурност ќе чувствуваме, затоа што во моментот ние сме темпирана бомба. Значи, и да се случи нешто кај нас, луѓето размислуваат од таа страна. Кој ќе застане зад нас? Каде ние фигурираме? Во која ние, организација на Европска Унија, функционираме како дел од Европа? Значи, не зборуваме да бидеме дел од Европската Унија, туку како дел, како држава која што се наоѓа на Европскиот континент и која што исто така е загрозен. Значи, психолошка емпатијата се губи во моментот кога се е загрозено собственото. Не постои човек кој што не може да биде себичен кога станува збор за собствената сигурност. Верувам дека емпатичноста, хуманоста и такако постојат, јас верувам во сите луѓе кои што се наоѓаат на граничните премени. Многу е лошо што сите тие организации кои што ги на некој начин ја покажуваат сликата на бегалците, не го покажуваат целиот стрес и терор кој што се случува и врз припадниците на безбедносните сили.
Значи тие се соочуваат со голема маса на луѓе. Колку да пратиме ние војска и полицајци и гранични царинарници, тоа не може да се стопира и да се контролира. Верувајте, тие луѓе кои што стојат на тие бодникави жици и на тие гранични премии стравуваат за собствениот живот и за собствените семејства. И мене ми е жал што таа слика и такако е прикажана во многу лошо светло, како да нашите безбедносни сили ги тероризираат луѓето кои што бегаат од терор. Значи, не се покажува, и тоа е, токму тоа алудира на омразие, на таква агресија која што е не директна, ами е индиректна. Замислете вие да читате дека вашата нација не е хумана, дека вие сте, ги злоупотребувате бегалците, дека не сакате да им помогнете. Значи, сето тоа ствара и такако многу голема е верзија према целата таа ситуација и апсолутно ве тангира и стресира, без разлика на тоа дали станува збор за директно инволвирање или за индиректно инволвирање, затоа што, пак ќе повторам, многу не воведоа во сегменти каде што не ни е на нам местото. Значи, апсолутно станавме од најмало дете до најстар возрастен експерт за секоја ситуација која што се случува во околината. Ако тука себичноста ни се јавува како резултат на закана врз екзистенцијата и собствената безбедност и безбедноста на семејството, станавме ли себични кога низ призмата на политичката битка која што се води, станавме ли премногу себични и изгубивме ли емпатијата кон другите кои што имаат различни убедувања од нас? Се чувствува поларизираноста на обштеството, се чувствува поларизираноста на целата држава и тука демне стравот за утре, за иднината, за тоа што тој е притисокот како ќе излези Македонија посилна или послаба од ова битка. Што се случува во психата на луѓето? Јас сметам дека на ниво на Македонија во однос на поделеността заради политичката ситуација се губи трезвеност. Како што напоменав на почетокот на нашиот разговор, повеќе не зборуваме за припаѓање на една идеологија или на друга. Станува збор да се биде со едниот лидер или со другиот лидер. Припаѓајки. Или е тоа психологија на толпа? Тоа е психологија на толпа, меѓутоа ние сме принудени да припаѓаме затоа што сме повикани на личното. Да не се заблудуваме и да не правиме апла муабет. Многу од припадниците на едната или на другата идеологија со собственото припаѓање добиле работно место. Македонецот така се го заработил левот и замислете сега во моментот кога сваќате дека повеќе не ви е местото кај едните или кај другите, стрепувате да се откажете од тоа и тренувате повторно во таа битка, не знаејќи што ќе се случи со вас утре, затоа што, како што кажав, сме принудени да бидеме со едните или со другите. Јас ретко познавам некој кој е неутрален во однос на партиската определеност, или тоа неутрално се крие заради тоа што припаѓа на нештото друго кое што е помало, значи може да припаѓа на сасвим трета партија, значи не зборувам за двете најголеми партии. Да, имаме ние по националност, имаме блокови, подблокови и така натаму. И во моментот кога вие се соочувате со тоа дека може би ќе го изгубите основното право на работа, дека ќе го изгубите левот дома, не се прашувате што понатаму. И тоа е така како влијае на вас. Кога станува збор за значи поделеноста на народот, има една многу мудра изрека, вика подели па владај. Тоа се случува денес во Македонија. Значи целата идеја е на тоа да се подели народот за да може да се завладее. Кога ние меѓусебно фамилии се распаѓаат заради политичките случувања, значи кога ќе се случи тоа, кога зборуваме со помала маса, веќе немаме борба. Значи кога сме убедиле дел од масата дека тоа е така и број повеќе, немате проблем со другиот дел од масата. Меѓутоа сега во моментот во Македонија се случува една експанзија на случување кое што јас сметам дека не требаше да биде запознан народот, дека тоа требаше да се заокружи за затворени врати. Меѓутоа, како би добиле симпатии или антипатии едните или другите, доколку тоа не беше ласирано така како што треба да биде. Сето тоа и такако влие врз народот затоа што е инволвиран, се чувствува повикан да интервенира. Значи, припадниците на едната или на другата страна, на третата, на петата, се чувствуваат повикани да одговарат на тоа што се случува. А сепак не се. Ако зборам за протестите,
да не се лажеме, и тие се организирани. И се на повик. И се јавуваат едните или другите дека треба да присуствуваат негде. Многу е изгубена самостојноста и спонтаноста во тоа каде сакам јас да припаѓам и кон кого сакам да придам и кого оправдувам или кого величам во ситуацијата. Ни е изгубен, изгубен ни е, како што кажав, трезвеноста, осетот и само... Тоа покажува тоа, дека ние ја немаме како нација адолесцентната фаза поминато. Не ни е дозволено да се пораснат. Дека не сме, зрели. Не ни се дозволува. Овие 25 години не се дозволува. Значи, процесот на транзиција и такако од нас захтеваше нонстоп промени, достигување на некакви си нивоа, степени кои што ги има замислено самата владеачка класа. Значи, апсолутно на нас не ни е дозволено да бидеме зрели и возрасни за сами себе си. Ние сме угнетени и покрај тоа што не сме под ничие робство. Ние функционираме во рамките на тоа што ни е дозволено. Тоа го диктира некој кој што се наоѓа. Дали од едните или од другите, значи тоа ни е диктирано. Ако се вратиме, значи, многу години назад, исто тоа е. Ние сме принудени да бидеме со тие кога се тие на власт, со овие кога се овие на власт, да бидеме припадници со тапија кон некој за да добиеме бенефит од тоа, да можеме да се вработиме, значи не зборувам дека сите организации така функционираат. Меѓутоа, грото од нив функционираат така. Да не зборувам кога станува збори за гласање. Значи, и тука мораш, немаш право ти на избор затоа што веќе ти си етикетиран како таков или таков. И самиот процес, значи, со самото влегување се знае ти кому припаѓаш или не припаѓаш, затоа што некогаш заради собственото добро, заради собствената афирмација, си се одлучил дека ќе припаѓаш на оваа партија, ти се допаѓала идеологијата или ти се допаѓале условите кои што ги нуди и тоа продолжува понатаму така, заради стрепењето дека може да се случи нешто што е многу по-катастрофално, а тоа алудира не само врз себе си како индивидуа, туку и врз моето или било чие семејство. Може ли таа различност да стане придобивка? Како треба да успееме како индивиду? Тоа е различно припаѓање, нели како беше колку глави, толку мислења. Секој има различно. Како тоа да направиме придобивка, а да не правиме трагедија? Епа тоа е моментот. Каде тоа се учи, во школа ли се учи, во образовниот процес ли се учи? Апсолутно. Значи, видете, заблудата нема возраст. Значи, бунилото исто така нема возраст. Она што се случува исто како и во заљубеноста, кога имате некое слепило во однос на човекот кој што вие го величите и кој што го љубите и претендирате да бидете со него, веќе тука не постои разобедување и тука не постои момент на ајде сега ние да се сакаме покрај нашите различности. Доаѓало до крвави расправи во однос на политиката и на низините идеологии и на сите проблеми кои што се случуваат сега. Значи, тука не постои интервенција која што може да го извади таа некоја личност или тоа некој човек од тие моменти. Постои, јас верувам дека има една реченица, вика, времето ќе покажа. Не знам колку времето ни дозволува некои работи да ни се разбистрат, но и такако сметам дека со текот на времето некои работи малку повеќе ќе легнат. Ние сме научени на постојан на таква некоја динамика која што постојано не пушира, не стресира, не турка, де таму, де ваму. И се соочуваме постојано во аларм, значи, ние... дека нешто од некаде може да појде од образование до здравство. Па жално е, еве и ова што имаме, кога се смееме, наравно да е смењето. Мислам, абсолютно. Кога би требало смењето да е лошо. Абсолютно. Значи, одиме до таа крајност, кога дури и во највеселите мигови знаеме да се сепнеме и да се прекориме, не можеме да се прекориме себе си, меѓутоа сепак да си ставиме на ум дека аха, ајде ова смејата да не одинарно. Многу е исто така момент за да се запрашаме. Јас се уште сметам дека македонецот се бара себе си во светот. И потврдувањето на сопствениот идентитет дека ние сме македонци, тоа знаете некако патриотизмот и лажниот патриотизам кај нас се мерат на едното исто кога се случува било каков настап на Македонија надвор од границите. Значи, сметам дека македонците како народ
патат само од едно нешто, од непризнање дека постојат. Многу е тешко затоа што нашиот народ... Да, што да, фрустрација и тоа во секој случај. Предпоставам дека секој од нас што пречекорил надвор од граница, која нели ке ти кажат ти не се на Македонија и фиром, создава фрустрација. Значи таа жештина во телото и на чувство на обесправеност, дека јас се треба да се докажувам, дека јас не сум од фиром, туку доаѓам на Македонија, да, создава нелагодност и фрустрација. А да не зборуваме колку големи амбасадори на нашата држава имаме вон границата на Македонија и дека нашиот интелект е такако и такако на големи врати затропал и се биле отворени и постојат многу луѓе кои што се достојни амбасадори на нашата држава, меѓутоа верувајте ми, многу е лошо кога ќе избегате од домот, од топлината и ќе одите да го барате вашето и да бидете афирмирани некаде надвор каде што ќе ве признаат многу луѓе, а во собствениот дом или во собствената држава тоа го немате добиено заради грото од случаи кои што се случуваат и кои што добиваат на голема врата, туку добиваат многу повеќе внимание и многу повеќе се зборува за нив, публицитет, тоа ми беше зборот, на публицитет и дека занимавањето со клучните, сржните проблеми кои што се случуваат во државата, почнувајќи од образование, па до здравство, па до било која и државна институција, не се дозволува се средат сржните моменти, а се оди на некои поголеми, фантомски, кои што и такако... Дават привид нас... само, може да создадат привид. Ме интересира... Спомнавте за ова што го имаме проблемот со признавањето и фрустрациите кои што ни се вуваат. Како може да си помогнеме себе си? Дали македонецот често знае да се затвори во себе и да не бара прашање за своите проблеми? Го спомнавте стресот. Јас верувам многу малку луѓе ќе отидат на лекар и ќе побараат стручна помош за тоа што го чувствуваат. Треба ли тука да се развие свеста дека е многу нормално да се разговара за собствените проблеми, да се бара стручна помош. Под стручна помош не значи тоа дека некој е луд. Туку едноставно, овој бурен начин на живот, борбата за екзистенција, од една страна, создава притисок кој што некаде некој пат треба да се канализира. Доволно е некој да ги советува, оди джогирај или читај ваква литература или слушај музика. Значи, како да си помогне индивидуата да полесно да го помине, помирно да не вибрира толку многу на ударите кои што се случуваат во животот. Прво треба да постојат добра едукација за тоа што е психијатар, што е психолог, што е терапевт, што е психолог, терапевт и така натаму. Кај нас прво тие термини не се разграничени, тоа е едното. Друго, стручната помош односно советување или канализирање на стресот, незадоволството, демотивираност и така натаму, исто така треба се случува во колективна смисла. Што сакам да кажам? Во сите институции треба да постои еден човек, чија што професија матична е психолог, доградувањето понатака си е негово, дали тој ќе биде самосоветник, дали ќе биде психолог, терапевт и така натаму. Треба да постои на колективно ниво и треба да се случуваат многу работилници во однос на стресот, незадоволството, демотивираност и така натаму. Не доаѓа тоа само од работата и не доаѓа тоа само од случувањата на работа. Доаѓа од секаде од надвор и ние си го пренесуваме на работното место. Оно што можам да го кажам е дека зависи од динамиката на човекот, значи за каков тип на карактер зборуваме, во однос на тоа може да се испробат многу техники кои што може да го канализираат стресот на правилен начин. Оно што нашиот народ се уште не може да го разбере дека психологот не е тужи баба или некоја трачара тетка и дека едноставно кога ќе отидеш таму ти имаш еден етички кодекс кој што ги задоволува критериумите дека кажаното останува тука кажано и дека не се злопотребува. Ние имаме страф од тоа да бидеме предадени и издадени затоа што нашето искуство со текот на годините и минатото го покажува тоа.
Не велам дека зборувањето со најблиската пријателка или со некој од најтесниот круг на семејството или подалечен роднина, независно која е лична станува збор, не ве ослободува затоа што има некои луѓе што сакаат само да вербализираат. Значи, едноставно има потребно да си го кажат и така си се ослободуваат. Има луѓе кои што има потребна боксерска врека да го изразат бесот. Дури на самата боксерска врека да закачат лик па да удараат по него. Значи, постојат големи екстреми во тоа како тоа се врши, меѓутоа свесноста, подигањето на свесноста на луѓето дека треба, знаете, зборот барање помош многу боли. Значи, не знам како формата на тоа да се побара помош за собствената состојба, веќе вие го етикетирате дека го етикетирате дека има проблем или дека е болен. Е, тука не може, мислам, свесноста е многу во некоја бунило дека вистина за да бидам добар родител, сопруга, мајка, јас морам да го извадам тоа што не му припаѓа на моето дете кога ќе седам до мене, него изразувам мојот стрес, нервоза или бес или било каква форма на негативна емоција врз моето дете. Меѓутоа тоа што некако мислам дека треба да добија друга дефиниција од типот на тоа дека да си се ослободам себе си од тоа што мене ми се случува. Мислам дека тоа некако по-близко би им доаѓало на луѓето и дека малку повеќе или да си дадам грижа на сам себе си затоа што немам од каде да исцрпам. Моментот да побарам помош, да разговарам со стручно лице, да ми даде некој апчиње рецепт или препорака за кај психијатар, тоа некако се тешки зборови, тешки реченици кои што луѓето не ги прифаќаат доброволно, не ги прифаќаат со голем ентузијазам и затоа мислам дека стагнира во паралела заедно со тоа дека тие всушност не знаат дека кога ќе отидете кај психолог, вие може да разговарате, да добиете совет, да се ослободите, да зборувате за се и се што и тоа да остане тука. Ако имате некој проблем во однос на подмината депресија, хистерија и така натаму, тој ќе ве препорача кај психијатар, па ќе добиете некоја адекватна терапија, психологот не препишува лекарства, не дава медикаменти, значи апсолутно не е неговата стручност да ве лечи со медикаментозна терапија. Оно што го прави психологот и терапевт е употребување на терапевтска техника, каде што се случува на некој повисоко ниво на психотерапија. Меѓутоа, јас пак ќе кажам, луѓето не се запознаени, затоа што во собствените работни институции нема таков лик, кој што е потребен и кој што сметам дека со закон треба да постои. Да. Нашата професија, јас не знам дали всушност го добива моментот на таква афирмација каква што заслужува, затоа што луѓето со таков профил како што е мојот и такако се потребни на било која институција. Имам сознание во Скопје, во големите компании имаат вработено, да. Тие тренер го викаат. Точно. Значи, не е ни психолог, не е ни терапевт, тренер. Да. Тренер кој што е вработен таму да работи со сите, првенствено со раководниот тим на компанијата. Абсолютно. Затоа што големиот газда проценил дека за неговиот менеджментски тим да носи правилни одлуки од кои што тој ќе создава профит, тие треба да бидат ослободени од стресот. И тие одат, може да одат секој ден, два пати неделно да разговара, да. Точно, и го имаат тренер. Значи, во Скопје, во тие компанији кои што работат по светски терк, веќе се воведува, од друга страна, исто во Скопје се почести се работилници на одредени теми. Како да се решиме одредени проблеми, како да се запознаеме себе си. Страда ли југоистокот од психологија на паланката? Баш тоа ми беше моментот. Значи, во Скопје, со самото тоа дека доколку имате пријатели и роднини, ќе видите дека не се знаат во еден влез. Тука ние малку трпиме, кога ќе затропаме на врата, кај некој таков профил, дека ќе добиеме низа од етикети и тоа зашто ние се наоѓаме таму. Верувајте ми, дека после стапнувањето, кај некоја стручно лице од ваков тип, вие добивате дузина од коментари. Од коментари, од диагнози. Значи, многу малко е битно дали вие имате, мислам, секој од нас има проблем дома, меѓутоа во очите на пошироката јавност тоа може да изгледа многу полоше и од тоа да се добие многу голема приказна, која што повеќе ќе удри по вас, отколку вашето одење или осудување да се водите грижа за сами себе се ослободите од тоа што ви се случува. Жално е,
што се уште почиваме на тоа дека може би една гледачка, бајачка или не знам што, повеќе ќе ни помогне од некој што и како знае како да го канализира тоа. Не ли е интересна таа контрадикторност? Од една страна, ние сме многу добри, ние сме многу гостопримливи, ние сме многу топол народ, од друга страна, знаеме да бидеме многу сурови, без да ве слушниме другата страна, да носиме судови, да лепиме етикети, при тоа не мислејќи дека на тој начин директно ги повредуваме чувствата кај одредената личност, со што и создаваме тегоби, психолошки состојби, стрес, кој што може дури да значи и бегство, бегство од тука, бегство од себе, повлекување. Не, како да ставиме линија, како, тоа е навистина контрадикторно? Многу, ние како народ уживаме во една многу чудна манифестација на допаѓање на топлина, тоа си се сакаме сите со сите, се имаме се да со сите, се знаеме се да со сите. Знаете, ние некако не знаеме да ставиме некоја блага граница на тоа што е за дома, што е за надвор. Ние некако ги мешаме тие работи и кога ќе се измешат, доаѓа до таа суровост. Односно, ако сте вие топла личност и ако вие сакате да дарувате, да гушкате, да бакнувате, да поздравувате, да разговарате, може би таа другата личност не е таква едноставно, нема таква нарав, нема таква намера, не растала така, не е тоа начин. Не ли фали тука искреноста? Значи, таа друга личност да каже мене, ова вакво однесување ми смета. Абсолютно, ама, знаете, то, од другата страна, нафрлувањето на таквото однесување и барањето на истото, ја тера таа личност да се тргне на страна и со тоа кога вие нема да го добиете вниманието кој што сте мислеле дека треба да го добиете зависно од вашето однесување, значи како една причина последица, доаѓа моментот на суровост од ваша страна. Заради тоа што се чувствувате навредени. Значи, пазете еден пластичен пример. Јас си дадов ова, јас си напривак, јас си изложив таму, јас бев со неја во тие моменти. Кој ви го барал тоа? Не, тоа што покажува дека тој што давал не е психички зрел. Значи, затоа што многу е погрешно моментот да се... на... Ако нешто даваш, дека треба да вземеш нешто во... Не искрено тогаш, тоа што е пресметано, ама, лукративно е тогаш. Тоа не може, тоа не може да му го објасните на никој што го... Не доаѓа од над човекот, туку от, буквално доаѓа личност која што страда и е баш психологија на паланката. Животниот стандард. Дали полесно ке ги поминавме сите овие притисоци кои што ни се случуваат, повторно ке кажам обштествени, екзистенцијални, политички, надворешно политички, во однос на непризнавањето, во однос на мигрантска криза, доколку имавме поголем животен стандард. Да. Јас верувам дека на секое еден од нас, па едно купување на книга е многу скапо. Значи, представува свој виден луксус за нешто што треба да биде обична работа. Колку тука подобрувањето на животниот стандард на македонецот ќе биде дел од терапијата? Кога го спомнавте Скопје, кога го спомнавте институциите кои што работат по светски стандарди, дека имат психолог кој што го викаат тренер, ќе ви кажам дека истата таква институција има теретани под работното место. Значи, зборуваме за сала која што е опремена со секакви справи и активности кои што може членот од самата институција да ги искористи и да го намали стресот пред да си оди дома. Значи, тоа зголемување на стандард во однос на целата ситуација, квалитетот на живење и така колодира, затоа што сметам дека доколку би биле малку повисоки стандардите, доколку би имале малку по-достоинствени плати во однос на трошоците кои ще ги имаме, сметам дека народот би нашол излез од целава ситуација во однос на рекреација, на бегање малце од државата, на искористување на некои други добра, кои што ги полнат батериите, тоа не ли така народски кажано, за да се вратиме повторно и да ја водиме секојдневната битка со која што сме соочени. Сега, во вакви услови, ние имаме само буџет со кој што можеме да ги подмириме нашите основни екзистенцијални трошоци и тоа застанува тук. Цело време сме во еден зачаран круг, во едно затворено движење, работа дома, пријатели, работа дома, пријатели. И тоа е народот. Ние сме, пак ќе спомнам, едно парче земја со 2 милиони народ, каде што верувајте ми колку и да сакате да побегнете, не можете затоа што и да избегате и во Западна Македонија истото ги тангира, истото ќе го правите. Мојбе да се видите со роднини кои што 15 години го немате, видено да се наѓа во Делчево, што не е толку многу далеко, истото тоа ќе го правите.
Значи, и до Тетова, и до Гоманова, до не знам каде, значи, абсолютно во секој сегмент од нашето живење да се има пикнато случувањето што се случува на ниво на, на држава, така да без разлика на тоа колку во секој случај значи, да во секој случај влие, меѓутоа пак ќе кажам бегањето од ситуацијата не е да се правиме глуви, неми и тапи, тук дека не гледаме да се... што се случува туку, целото случување некако да го наблюдуваме со помалку ентузијазам да ја решиме ситуацијата. Верувајте ми, не зависи тоа од нас. Многу поголеми глави, многу поголеми институции, држави влијаат врз целите случувања, да не зборуваме дека можат да се сценирани. Да ми биде со глава низ дит. Апсолутно, значи не зависи од нас, а ние пак ќе повторам, ја имаме самата човечност во нас не влече кон тоа дека нашето мнение, нашата активност, нашето алудирање врз самата ситуација ќе реши нешто. Верувајте ме, ние како поединци, особено ние, не можеме да решиме ниту трунка од тоа што се случува, затоа што сепак тоа се проблеми кои што ги засегаат повисоките органи во една држава која што стои во служба на граѓаните, затоа што е изгласена, одобрена и афирмирана од страна на граѓаните. Значи, ние се поклонуваме така на некои повиши сили од нас самите. Да, у мен те ја само да ќе побарам тука еден краток джингл, се враќаме назад во студио. Да, се враќаме назад во студиото со во завршните зборови со нашиот и ваш гостин Сања Ставров, дипломирана психолог. Сања, отприлика дадовме на слика на психолошка слика на здравието во кое што се наоѓаме овие денови, природата ли ќе ни помогне повеќе, книгата ли ќе ни помогне повеќе, дружењето со блиските, ајде ден мал совет, блиц совет за нашите гледачи, како да излезат од апатијата и да видат дека сепак сонцето угрева на сабајли, дека има убавини во животот. Да се го сакаме животот. Сите сме со една шанса тука. Значи, немаме друг почеток, немаме друг живот, немаме друга шанса и многу е жално ако оваа шанса ја прокоцкаме на работи кои што, да, не тангираат, не велам не, меѓутоа, не се наша задача за решавање. Сакајте го семејството, сакајте ги децата, сакајте ги убавините што ви ги дал животот и вложувајте во вашето добро. Децата се нашето... Децата се дел од нас, децата се нашите проекти. Значи, јас многу пати зборувам не еднината во младите, еднината е во децата. Како ќе пораснат, таква еднина ќе имаат. Буквално сакањето на секој нов ден, отварањето на очите, дека сте свесни, дека сте будни, дека можете да дадете многу повеќе од вас, нека биде една девиза со која грото од народот би се будил, затоа што љубовта е многу моќна. Љубовта померува граници, љубовта е нешто што и такако може да поправи многу расипани нешта. Омразијето, гневот, бесот, стресот, не можеме никако да ги избегнеме, меѓутоа можеме да ги занемиме со тоа колку позитивно може да се исполниме од нештата кои што нас не полнат. А верувам дека во секој дом имаме добри полначи, без разлика на тоа дали се работи за деца, може би да имаме и убаво симпатично милениче кое што ќе не пречека радосно пред вратата. Значи, или градина. Точно, или градина, или како што спомнавте убава книга, да се посветиме малку на самите себе си. Знаете, ние се изгубивме во целата битка, со тоа што се случува, се изгубивме себе си и многу малко внимание обрнуваме на себе си. Кога јас сметам да го дори за станувањето на огледало, се сведуме на тоа, добро сум, нема никој да ми замери, во однос на тоа, колку денеска сум убава. Јас не знам колку од народот се спомнува кога ќе се погледна во огледало дека е убав, дека е достоинствен и дека е остварен човек. Апсолутно на нас не ни треба никаква потврда од надвор, доколку самите себе си се подигнеме, самопочитуваме и имаме голема самодоброба во тоа што го правиме секој ден. Така. Ти благодарам, Сања, за гостувањето во телеканал А1. Се надевам дека повторно за скоро време ќе поразговараме на некои други теми. А вас, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое следевте ова издание на емисијата Фокус. Пријатно.